Во источниот регион има сѐ помалку луѓе и домаќинства, но сѐ повеќе станови. Статистиката од последниот попис покажува дека нивниот број е изненадувачки голем во однос на она што на регионот му се случува како демографски крајно неповолен процес и тенденција која води во брзо и национално исчезнување. Според резултатите од пописот, во 2002 година во 11-те општини во источниот регион имало 72.248 станови, од кои во Берово 4143, Виница 5024, Делчево 4898, Зрновци 801, Карбинци 1302, Кочани 12.006, Македонска Каменица 2649, Пробиштип 4903, Чешиново Облешево 1897, Пехчево 1463 и Штип 16.695 стана. 20 години подоцна, Државниот завод за статистика на пописот изброи 76.444 или 4196 станови повеќе. Ова значи дека во меѓувреме и покрај сите економски неволји и заминувања од државата, станови во источниот регион се граделе, а големиот рекордер е Берово. Еве зошто. Во оваа општина за овој период има околу 30 на сто помалку жители, но над 50 на сто повеќе станови. Во бројки тоа се 4143 пред и 6742 станови по 19 години. Сега, што е повеќе за 1941 стан. Овој број од речиси 2000 повеќе е пак 50 на сто од вкупниот број повеќе станови што се изградиле во целиот регион. Во меѓувреме, источниот регион бил губитник и на домаќинства, а во оваа статистика најлошо минува Виница, која е во кусок од 1236 домаќинства, што значи дека иселувањата од неа биле најкомплетни и од државата заминувале цели семејства. Втор на оваа листа е Делчево со 670, Берово до 572, Пехчево 563, Чешиново Облешево 526 и Зрновци 304 домаќинства помалку. Останатите општини се во плус, и тоа Кочани 25, Карбинци 90, Пробиштип 201, Македонска Каменица 226 и Штип со дури 1594 домаќинства повеќе. Вкупно во 2002-та нивниот број изнесувал 57.896 наспроти сегашните 55.781, што е за 2115 помалку.